Хотели, ресторани, викендици, куќи за домување. Од се по нешто никнува покрај регионалниот пат Тетово-Попова Шапка. Градби има до самите банкини потпорни ѕидови од патот, иако законот за градби тоа не го дозволува. Министерот за транспорт и врски Горан Согаревски се пофали дека владата работи на реконструкција на овој патен правец, но за градбите долж патот, од кои голем број не се легални, немаше многу информации. И тоа треба да се види дали дел од тие објекти се легализирани. Согласно законот кој што беше по сила некаде 7 години. Доколку не? Доколку не, тогаш треба да се бара решение дали со одреден опфат тие би биле внесени во план. Во моментот тоа треба општината да го даде одговорот. И од општина Тетово не даваат многу информации поврзани со градбите долж овој патен правец. Велат дека ќе бараат решение, дел од нив да се вметнат во урбанистичкиот план кој се подготвува, а со останатите ќе се постапува според законот. Но како за градбите покрај патот, така и за голем број нелегални објекти кои никнуваат на шара, локалната, но и централната власт се уште немаат преземено никакви мерки. Бесправно се гради во недопрената природа покрај реки, се отвараат и пристапни патишта, уништувајќи го екосистемот. Планинарските друштва велат дека беззаконието на шара може да се сопре, ако оваа природна убавина биде што поскоро прогласена за национален парк. Често ги користиме термините природно богатство. И при тоа ги користиме без да бидеме свесни што тоа значи. Нели, ако природата е богатство, значи треба да се грижиме за тоа богатство и да го зачуваме. Ако Шарпланина е нашето природно богатство, мора да ја заштитиме. Прогласувањето на Шарпланина за национален парк е тој чекор да покажеме дека ние навистина се грижиме за природата. Шарпланина е една уникатна планина во Македонија и не само во Македонија, туку и на Балкан. И мора да биде заштитен. Но постапката за прогласување на шара за национален парк повеќе од 15 години тапка во место. Министерот за животна средина Садула Дураку уште лани во септември изјави дека оваа планинска област ќе биде заштитена на крајот од оваа година. Истакна дека најпрвин треба да се изработи студијата за валоризација и да се исцртат границите на заштитеното подрачје. Потоа, според него, прогласувањето треба да влезе во владина собраниска процедура, но од Агенцијата на Обединетите нации за животна средина вела дека се уште се работи на студијата за валоризација и мали се шанси до оваа година планината да се прогласи за заштитено подрачје. И додека се чека Шар планина да биде прогласена за национален парк, нова природна реткост постојано никнуваат дивоградби на сметка на зеленилото, шумата и изворите со вода, но досега ниту еден бесправен објект од страна на општинските власти и државата не е урнат. Шар планина на страната на Косово е прогласена за национален парк пред 30 години. Ако се заштити на македонската страна, овој планински предел би представувал најголем заштитен појас во југоисточна Европа. Со воскресна утрена и литургија на Свети Јован Златоуст во црквата Свети Димитрije во Тетово продолжи чествувањето на вторден Великден. Со литургијата чиночествуваше неговото високо преосвештенство, митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Според обичаите, утрово голем број од православните верници ги посетија вечните почивалишта на нивните упокоени роднини и пријатели и запалија свеќи. Живот дарува Христос воскресе из мертви, смет поправи, сушти во гробја живот дарува. Христос воскресе из мертви, смет поправи, сушти во гробја живот дарува. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Високо преосвещени владико свјати благослови. Истинскиот Бог наш кој воскресна од мртвите по молитвите на Света Пречиста Мајка, светиот Јован пророк, претеча на светите апостоли, со силата на честниот животворен крст, по сапнишото на честите небесни безтелесни сили Михаел и Гаврил, по молитви на светите вселенски учители Василий Велики, Григорий Богослов, Јован Златоуст, светите словенски просветители учители Кирил и Методините, свети ученици Климент и Нау, Сава Горас Ангелари, светиот Ѓорѓе Победоносец, Димитри Мироточив, светите праведни богоци Јоаким и Јани на сите свети, да не помилува и спаси ко благ и човеколюбец Бог. Христос воскресе из мертвих, смертеју смрт поправ. Исусе
воскресение. Христос воскресе, мъртвите, со смъртта ја победи, на тия што беја во гробовите, живот им даде. Христос воскресе. Христос воскресе. Останете во таа радост, радоста на воскресението Христово, бидејќи поголема радост од таа радост нема. Христос воскресе и радост ни донесе, честити благословени празници. Господ со вас. Утре на третиот ден од воскресението на Господ Исус Христос, во сите православни цркви и манастири ќе се служи воскресна утрена со света литургија на Свети Јован Златоуст. На 3 мај се празнува Источен петок Балаклија. Традиционално со света литургија се одбележува во храмот Пресвета Богородица во Тетово. Со овој празник посветен на Пресвета Богородица и се оддава признание на Мајката Божја и се слават сите извори на вода во светот. Чествувањето започнува во очи на празникот, во четврток попладне, кога стотици верници пристигнуваат во црквата подигната во слава и чест на чудесата на Мајката Божја и остануваат во црковниот двор, правејќи излет и се кршкаат со великденски јајца. Воскресението Христово Великден се празнува 40 дена, се до празникот Спасовден. Во текот на воскресенските денови домаќините гостите ги дочекуваат со евангелскиот поздрав Христос воскресна и ги испраќаат со црвени великденски јајца. Најновиот извештај на Институтот за јавно здравје бележи 7 нови случаи на заболени од мали сипаници на гостиварското подрачје. Тоа се пациенти кај кои се утврдени морбили во периодот од 20 до 25 април. Вкупната бројка на заразени во регионот на Гостивар сега изнесува 27, што го става на 6-то место во земјава, после Скопје со 751, Куманово со 109, Тетово со 99, Струга со 61 и Кичево со 30 случаи. Најголемиот дел од последните регистрирани заболени биле на возраст над 20 години. Според вакциналниот статус, 71% се невакцинирани, непотполно вакцинирани или со непознат вакцинален статус. Поради исполнување на епидемиолошките критериуми, епидемија од мали сипаници беше прогласена на целата територија на земјава. Во вакциналните служби и на терен се спроведува вонредна вакцинација со МРП, а невакцинирани деца не се примаат во градинка и во училиште. Морбилите се заразна и сериозна болест предизвикана од вирус. Остануваат една од водечките причини за смрт кај малите деца на глобално ниво и покрај достапноста на безбедна и ефикасна вакцина. Високоинфективниот вирус се шири со кашлање и кивање, близок личен контакт или директен контакт со секрети од носот или грлото на заразено лице. Првиот знак на мали сипаници обично е висока температура која најчесто почнува околу 10 до 12 дена по изложеноста на вирусот и трае до 7 дена. Во почетната фаза може да се појави течење на носот, кашлица, црвени и насолзени очи, како и мали бели точки на слузницата што ја обложува устната празнина. По неколку дена избива осип обично на лицето и горниот дел од вратот, кој потоа се шири по телото и на крајот достигнува до дланките и стапалата. Повеќето смртни случаи поврзани со мали сипаници се предизвикани од компликации поврзани со оваа болест. Компликациите се почести кај деца на возраст под 5 години или кај возрастни над 20 години. Шпанскиот премиер Педро Санчес се напада да задржи властот како неговите социјалисти го совладаа историскиот предизвик од десничарските националисти на парламентарните избори. Ваквиот успех тој го оцени како морална поддршка за Европската унија. Социјалистите освоја најмногу пратенички места во едни од најтешките избори во Шпанија во последниве децении. Тоа особено по подемот на екстремно десничарската партија Vox,
чија ултранационалистичка кампања беше своевидно повторување на политичките трендови низ цела Европа, каде што традиционалните партии се под притисок од антиимиграцијските и евроскептичните сили. Но од друга страна, токму подемот на Вокс го раздели десничарското гласачко тело и дополнително ја фрагментира политичката сцена во Шпанија. Тој им одеше на рака на социјалистите, кои освоија речиси 50% повеќе седишта во парламентот. Нивниот лидер Санчес по изборите изјави: Porque nos están escuchando también y nos están mirando fuera de España, en particular en Europa, que formaremos un gobierno proeuropeo para fortalecer y no debilitar Europa. Тој при тоа рече дека е подготвен да ја предводи новата влада. La única condición que vamos a poner es respetar la Constitución española y avanzar hacia justicia social, hacia la convivencia y hacia la limpieza política. На социјалистите за да формираат влада ќе им биде потребна поддршката од левичарската коалиција Unidas Podemos, но и од каталонските сепаратистички и баскиски националистички партии. Во парламентот за прв пат од 1982 година ќе се најде и крајната десница која освои 10% од гласовите. Опозицијската народна партија, која владееше до мај лани, освои историски најмалку број на пратеници, околу 65. Ваквиот изборен резултат најверојатно представува олеснување за поддржувачите на понатамошната интеграција на Европската Унија пред изборите за Европскиот парламент на 26 мај. Имено постоеше страхување дека Вокс би можело да добие дел од власта во Шпанија. На изборите гласа над 75% од околу 37 милиони избирачи, значително над просекот во претходните 12 изборни циклуси од обновата на демократијата во Шпанија. Денес имавме сончево време со мала до умерена облачност и со слаб до умерен југозападен ветер. Температурата се движеше во интервал од 4 до 22 степени Целзиусови. Времето утре ќе биде умерено до значително облачно и ветровито, ќе дува умерен до засилен југозападен ветер, наизразен на западот и на повисоките места. Од запад ќе започнат повремени врнежи кои брзо ќе се преместат кон исток до крајот на денот и понекаде ќе се проследени со ретки грмежи. Температурите ќе се движат во интервал од 4 до 20 степени Целзиусови.